Ловните здруженија бараат да се дозволат организирани хајки на чакали. Веќе е поднесено барање до Министерството за земјоделие. Сѐ почесто, овие предатори кои се помали од волк, а поголеми од лисица, можат да се видат и во населените места, тврдат од Штипското ловно друштво. Доста, доста, тоа, тие се во близината, во околината на градот Штип, ма по сите страни, по сите, дали Новоселскиот, дали Сутлак, дали овај доле Бргалничкиот дел, Лакавичкиот, сите терени се застапени, не подолго од Штип на 2-3 километра, него во близината на Штип. И прават големи штети. Чакалите напаѓаат во глутница, а до Штипското ловно здружение веќе се пристигнати безброј поплаки од граѓани, чии домашни животни биле мета на чакалите. Според информациите од мештани кои што имаат, дали се тоа кози, волци, овци, овај, други животни, па и кучиња и загарите се напаѓани. Тие напаѓаат во глутница, тоа се како еден вид чакали. Ги има во доста голем број. Во последните неколку години чакалите сѐ почесто можат да се сретнат во Штипскиот регион. Овој грабливец е забранет за отстрел и според ловците тоа е причината за неговата пренаселеност.